Ja som Tome Kostovski, imam 18 godini, učam vo Државното музичко училиште Bitola и со пијано се занимавам веќе 10 години. Мојата сестра свиреше пијано, од тоа се инспирирав јас за свиром и имам голема желба и затоа се запишав во музичкото училиште. Мој најомилен композитор е Лист. Сакам да ги свирам многу неговите дела, затоа што во нив има различни техники за изведба кои што се интересни. Освен класичната музика, слушам и електронска музика. Од електронска музика најмногу обожавам Хаос. Мои следни планови се на преварот во Охрид, Охридски бисери кој што е доста тежок. Концерт со филхармонија, со македонската филхармонија кој е на 9 јуни. И следно упис на факултет. Мојата животна цел е да направам успешна пианистичка кариера во Македонија и надвор Македонија, да видам познат изведувач и познат пианист во светот. Ги охрабрувам сите талентирани да ги контактира GET Иновација и да се само промовираат.